На 2.3.2026 година во 14:10 при СВР Скопје е примена пријава од страна на случаен минувач дека од зграда на булевар Митрополит Теодосиј Гологанов, број 96, жена со дете паднале од балкон. Веднаш по приемот на пријавата, на лице место излегле полициски службеници од полициска станица Карпош, како и екипа на итна медицинска помош. Во 14 часот и 11 од страна на лекар е констатирана смрт кај двете лица. За настанот веднаш е известен дежурен јавен обвинител, кој што излегол на лице место. Во негово присуство извршен комплетен увид од страна на увидната екипа од СВР Скопје. Телата се предадени на Институтот за судска медицина на обдукција. Од местото на настанот се подигнати материјални траги, мобилен телефон и други предмети кои што ќе бидат предмет на форензичка анализа. Според досегашните утврдени факти, настаните на 2.3.2026 година имале претходница која што е предмет на детална истрага. Имено истиот ден во 12:05 во полиција е примена пријава поврзана со расправија помеѓу сопружниците. По приемот на пријавата, полициски службеници биле упатени на лице место и во 12:19 часот пристигнале на наведената локација. На лице место бил извршен разговор со Ивана, при што таа изјавила дека нема физички контакт помеѓу неа и нејзиниот сопруг, дека се работело за недоразбирање, кое го решиле по мирен пат и дека не бара полициска интервенција, ниту поведување на било каква постапка.